По повод Светскиот ден на бегалците и 60 годишнината од егзодусот на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија, Обединетата македонска дијаспора ја повика Грција да ги повлече законот со кој се признаваат само така наречените Грци по потекло и законот со кој конфискуваните имоти им се враќаат само на нив. За време на грчката граѓанска војна во 1944 година, околу 44.000 македонски деца на возраст од 2 до 14 години беа протерани од Грција во повеќе европски земји. На овие деца, кои сега се возрасни луѓе, не им е признаено правото да се вратат во нивните домови во Грција и не им е дадена компензација за имотите кои неправедно им беа одземени. Обединетата македонска дијаспора бара од Грција да покаже демократски став и да ги повлече грчките закони што ги дискриминираат децата бегалци и да им го признае правото на државјанство и правото за надоместок на конфискуваното земјиште.